my fault. И поздрав, мамци. Слава се, Цвјато, конечно по толку време да снимаме на клипче, како што баравте сите во по коментари дека сакате ново видео од Let's Play, и еве сега имам време да снимам едно клипче. Така да, ајде да започнеме. Нема ништо посебно да правиме, ќе ви кажам само уште сум амин за лидери. Неколку лидери ми фала уште, на 7-8 места мислам дека фалеа. Така да, ќе тестаме. Ќе тестаме, значи треба да доклеме. Значи има, ова е интересното правено. Шо ода од апдейта од тогаш ништо не ви покажав. Кај беше, само го пропуштив изгледиште. Добро, ево ова. Кој продава кола, стига дека за толку имате и ценовник. Еве и за сите коли што се манадат, што се потребуваат поќе, пише овде ако продадите сато вече час. Мислам ова помина одамна, веќе сите го знаете, но јас немам време. Значи поздрав Дон Мини, што се ингейм, Стефан Джина, Алце Спринпейн, Ховард Фелер, Тайлок, Грит, Инглуес, Цвјато, Мартинес, Game Master, Jack Daniels, Jack Kennedy, Ringo Black. Значи вак, и сега ти поздравам сите лидери што син гейм, Сан Лорензо, Фред Андер, Том Корлеоне, Рейнард Хелсон, Лог Волтон, Джох Скалета, Квардо Санчес, Риан Бин, Бред Питер, Иди Джонсон. Поздрав уште еднаш да ви е. Имате пос. Добро, и на лидери ќе му кажеме да знаат дека. Значи сега вак, ќе одиме он. Малце ќе се прошатаме, ми закочи, добро, нема врска. Малце ми лага, пак се пугнав, шо е ова. Јас ке да знам. Добро, нема врска. Ќе се оправи, значи морам додам ов. Значи, поздрав и доеден што ојде даун поради неактивност таму, не знам што се праше даун листа на пола администрација. Така, поздрав до Родриго Фалконе, Хеат Анмин беше. Значи, голема благодарност до него. Интересно ми беше со него се дружам на серверо. Не ми предложувај сега, не можам снимам. Значи сега ќе одиме до Сан Лорензо да видиме шо преш. Вака ќе се тпа. Добро, зашто ми лага долна врска? Значи тоа е овде, се шета. Рпа нешто, добро, не врска. Значи ќе одиме од лидер на лидер, нема са паре конто кој ќе одиме на сите. Готов ред. Да видиме Фред Андерсон шо прави. Јао, мабај, што е ова, јао. Добро, не врска. Нека си рпат луѓето, ова има вло. И ова има вло. Не ми отворај овц. Добро, не врска. Том, додиме до Том Корлеоне. Тој и мислам дека е дрха со мабај акција и да. Ако, лежи си тука. Не, орска, нека си лежи. Рейнард. Давай, видиме. Вау, и тој добро. Си рпа тука. Ако нека рпа, не, орска. Готов лук. И тој ГСФ, не, орска. Мабай, до, куа. Добро, Санчес. Дајме да видиме. Значи, тој овде. Рпа за инвайт веројатно, нема врска, нека рпа. Да видиме Ројан Бин шо прави.
Znači vidite evo tu kao nešto rpa. Mi otvarat ro od ništa. Nema vrska, last login, Matej Kennedy 17. Tori. Torna vrska, idite iz rpa tuka, sad ću lenovite. Goto, op, goto prijat, Peter. Novi ime, op, ovo je Afrika. Do 43 Afrika. Znači, čim ne se prijavio da kad ću Afrika, može se prijavio, jas nego vidov, nema vrska. Evo, vidite i rpa nešto tuka za invite, nema vrska, dobro. I tako, vidov te site. Da kad seko lider pravi nešto, što mi fala lideri na 7 mjesto nekada, to je drugo, ja moram da dosrevam vikendov, što se veli. Ipak je lukno za rapa mi je, dobro, nema vrski se redat, gama. Pak nema novog i masteri za, što deka, imaš novu, na 20 izbiranju, novi pak, op, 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 op. Dobro, nevrska. Drugo, ne znam što da kažem u video. Ti još trebaš i pozdraviv, lideri te, jer je Afrika vrlo stodili. Dobro, nevrska, ovo zima. Evo, Carlito, vestite, lider taksi, pozdrav do nego, do nego. I pozdrav do Leonardo da Vinci, i to je lider se ja. Pekil me. Ajde ćeo pokilni me. Grao to je neka ne samo, mislim ne treba da pokilam, ajde. Breki s njom. Ajde naš. Posljedno za ovo, nijema pak je pokil, afaka vola 123. Monte 10 ima. Čekaj, vidim da li afaka. Jel, 125 afaka vola. Let vrlo na 123. Dobro, ne orska. Ne. Snimam klip na YouTube. Dobro, misli da ka testam ove, ma nema veze. Ne znam da ka snimam. Pozdrav do nego, znači mislim se ja vleze. Nekako to prejiti, ne, dobro, pojde admin, dobro, ne vrska. A, evo sad mi pokažem, ovo mi je mene mjesto to. Kada što si sjedam od cijelo vrijeme idem, samo ovdje ću se vrtam vaka, si šetam levo, desno. Ako mi doji vtario petka pridružniko, nema mi bi da sam namago, nema nekako toj novu, no. Pojke rabota to i obvrski, sredova su forum jedno drugo, ja sredom in-game-om, nekoš mi treba pomoć in-game, tako da mora da dojdi i tako nekako se snađame. Si velam, zadovoljni s neon, zadovoljen sam mnogo od serverov. I to što postignale golema cijel Dragan i Teo. Ne znam što ja kažem, odlično, naprimjer, mislite... Ne znam, jednostavno dobar mi je servero. Nema tuka što ja se... ovaj nepotreben. Pomoć mi pišu ovdje. Pomoć nepravilen. Znači ovakvi pomoć, report se glupirat novu. Znači server je odličan, nema što ja kažem drugo. Drugo što da pravimo ove, ne znam. Važno je kako što sve kažete napravit. Malo klipće. Si velom deka nije mnogo malo, ma nema vrska. Ali nekako su interneto večer. Ne znam zašto mi laga. Dobro, nevrska, misli da imam cama da ma jas, ne imam cama za to, entity 6, evo, joj. Kaznao sam se. Dobro, nevrska,
это у меня идет. И да, кисели то. Начинаю да, конечно, не его, не всяк, да, просто долго. То я назад. Да не врска. Опка было 106. Рекон 106. Чик 106. Ничего вам тут. Я без авка был. Да. Это так добро для на то ночи другу не знаю что да кажем в ове видео се надам дека ви се допам допам ставите лайк доку не дислайк не знаю другу что да кажем. Мислам, то е то од ово видео, кратко, не знам што правиме, ако имате нешто, кажете што правиме во наредно видео, не знам едноставно, еве си реков само така, снимам едно let's play, колку да не речите, така, не снимам мич, ама не имам много време, бидејќи одам на училиште, прва смена сум, плюс имам обврски вака со лидери, едно друго, тестам, че може да те измавам, а не ме стави форум, ако плиз. Остави ми. Да, да, секако. Измами ме, ајде. Абе, какви глупаци. Мислам, да не навредувам се, ама... Не знам че устана, типов, нема врска, добро, нема да оказвам, ајде. Ме насмеј добро, да. Да не, само имам, и ти имаш. Ме праца на... Мислам, а, да. Нема, мислам, а не, те, добро, те, ого, научи, не, врска, значи, то е то од ово видео, дечки, се нагледаме во наредно видео, доколу се допадна лайк, шер, субскрайб, а ние се нагледаме во наредно видео, поздрав!